Околу 20 дечиња пациенти на детското одделение при Клиничка болница Штип денес добија новогодишни пакетчиња од страна на Здружението на инвалиди на трудот во градот, со цел да им се разубави престојот за време на празниците во болницата. Како што истакна примариус доктор Марина Гацова, со ова тие им ги честитаат божикните и новогодишните празници како на дечињата, така и на персоналот од ово одделение. Токму поради тоа, ние, членките на Активот на жени, Здружението на трудот, на инвалидите на трудот од Штип, решивме со мали, скромни поклони, барем за еден миг да им го разбавиме престојот на одделението на дечињата. Да им посакаме среќни божикни и новогодишни празници на нив, на нивните родители, а секако и на персоналот на детското одделение. Колку вкупно пакетчиња ќе бидат доделени еве на дечињата? Ние донесовме 20 пакетчиња во договор со началникот на одделението, бидејќи толку дечиња отприлика има на одделението во овој период. Длабока благодарност до Здружението посебно упатија од болницата, како што истакнаа оттаму, со овој гест ќе има многу насмеани деца. Прво сакам да изразам огромна благодарност и длабока благодарност до Здружението на овој хуман гест, се со цел да и го разубавиме празникот на дечињата. Инаку со овој гест направија да се чувствуваат децата, да остат магијата новогодишна за новогодишните празници и божикните. Инаку овој гест има за цел да создаде насмевка кај дечињата, да им се разубават празниците за време на нивното лекување и да им се доближи новогодишната магија. Како што соопшти од болницата, ова ќе придонесе многу позитива во текот на нивното лекување.